Со пригодна свеченост во просториите на Правниот факултет во Кичево, денеска беа промовирани новите 44 дипломирани студенти на втор циклус студии во третата генерација. Присутните ги поздрави деканот на факултетот, професор доктор Илија Тодоровски, кој истакна дека по нивното успешно студирање на вториот циклус на студии дојде моментот кога во рацете ја имаат заслужената диплома, а со тоа и големото знаење стекнато од врвни стручни професорски кадри. Постигнатиот успех е голем, бидејќи не само една година од магистерските студии, ами 5 години од севкупните студии, вие вложувате големи напори за да стигнете до значително знаење што ќе ви помогне во вашата идна професија. Ние бевме тие, професорите, асистентите, логично и сите вработени во стручните служби, што го следевме вашиот напредок, соработувавме со вас и ни беше големо, големо задоволство сето тоа да го работиме. Заедно со последната генерација, вкупно досега на Правниот факултет во Кичево магистрирале 101 запишан студент. Правниот факултет од Кичево, инаку, со своите магистерски студии ги реализира веќе петта година, што значи дека од неговото основање во 2008 година, веднаш по завршувањето на првата генерација во 2012, започна и уписот на магистри на науки, со тоа што оваа година, бидејќи имаме измени во наставните програми, ќе имаме генерации на магистри и мастер студенти, односно имаме втор циклус на студии 3+2 и втор циклус на студии 3+1. Во моментов запишани се студенти на петтата генерација на вториот циклус на студии, а дел од магистрираните студенти својата кариера ќе ја продолжат и на третиот циклус на студии, со што ќе се здобијат со титулата доктор по правни науки.